Иако се соочуваше со секакви предизвици во својата долга и славна историја, Ланча остана достедна секогаш да ги спојува страста и моќта. Така е и сега, кога е инспирирана од некогашните спортски достигнувања, се појави HF верзијата на Малиот Ипсилон. Ке доаѓа во две верзии, за трки со бензински и за редовен сообраќај со електропогон. Од Ланча се уште не укриваат повеќе детали, бидејќи на пазарот треба да се појави во мај идната година. Во меѓувреме, на купувачите ќе им бидат достапни двете стандардни изведби на Ипсилон. Асортиманот вклучува модел со 1,5-литарски турбомотор со 100 конски сили и 48 волтен хибриден систем по цена од 24.500 евра. Електричната верзија со 156 конски сили и батерии со капацитет за автономија од околу 400 км е за 10.000 евра поскапа. Покрај Италија ќе се продава уште и во неколку западноевропски земји, каде ќе биде организирана продажната мрежа од 70 дилерства.